Распуштање на собранието на 12 февруари и експертско решение за законот за јавното обвинителство бара лидерот на опозицијата Мицкоски. Секое пролонгирање, како што рече, ќе значи нова сериозна политичка криза. Пратениците на ВМРО-ДПМН ќе достават предлог овој парламентарен состав да работи до 12-ти. Силјановска, Камбовски, Тупанчевски, Калајџиев, Каракамишева и Лажетиш Бужаровска според Мицкоски треба да го изготват новиот закон за јавно обвинителство. Ја повика и власта да предложи правни експерти. Го обвини Заев дека бега од избори и одговорност. Тој има два начини да ја постигне оваа цел. Првиот е еднострано носење на закон за јавно обвинителство со кој ќе воспостави целосна изголемена контрола врз обвинителството за да по поразот одбегне одговорност за сите сомнежи за сторен криминал и корупција. И откако стана свесен носењето на овој лош закон по забелешките на ВМРО-ДПМН, но и бројните забелешки на експертската јавност, дека удира во ЗИД, сега оди кон вториот начин, а тоа е бегство од избори за да има бегство од одговорност. За предлогот на Мицкоски одговор стигна од Министерството за правда. Предлог законот кој сега се преговара бил составен од домашни и странски експерти. Ги повика од ВМРО-ДПМН да достават амандмани. Идејата за нов експертски предлог е неприфатлива и за Заев, иако се уште нема обезбедено двотретинско мнозинство. Добиле амандмани од албанскиот блок и независните пратеници од ВМРО-ДПМН. Вели дека изборите нема да се одложат, но убеден е дека парламентот може да се распушти неколку дена подоцна. Нема да дозволам пратеничката група која што го има мнозинството да стисне распуштање на парламентот без да гласа за законот за јавното обвинителство. Треба да го изгласаме законот за јавното обвинителство. Тоа може да биде изгласан со консензус. Дај Боже, се надејаме, може да биде изгласан со 80 пратеници и повеќе, може да биде гласан со помалку од 80 пратеници, односно да не помине. Техничкиот премиер Спасовски апелира да се изнајде консензус и смета дека изборите нема да се одложат. Јас очекувам дека нема да се случи одложување на изборите, заради тоа што ќе надладе разумот дека националните интереси се многу поважни од било какви лични интереси и дека на крајот од криштата секој од нас како политичари, пратениците и така натаму, ке сватат дека носењето на законските решенија е влог во нашите идни. Можно е законот за јавно обвинителство деновиве да биде пуштен во собраниска процедура и без зад него да застани ВМРО-ДПМН, доколку власта се осигура дека има поддршка од 80 пратеници.